Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилес ад. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилес ад. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилесат. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Во светот на бајките само чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот на бајките само чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилестат. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Во светот на бајките само чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот на бајките само чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот на бајките само чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Татко! Татко! Синко, ми се ближи крајот. Јас сум сиромав, немам ни злато, немам ни сребро, што да ти оставам во наследство. Еве, јас кој имам овој копач, ја, земи го. Ако работиш, ќе бидеш среќен. Еве, земи го ова ковчеж, земи го, закопај го, само немој да го отвораш, зашто тоа носи несреќа. Така, синко. Сега, збогом. Татко! Татко!
Каде? Која си ти? Со лице како самовила, со очи на газела, со коса сјајна како сонцето. Сонцето и месечината се расправаат околу тоа дали на светов постои поубава девојка од тебе. Каде е девојката од огледалото? И јас ја видов, пријателе. Но не верувам дека постои ваква надземна убавина. Боговите си играат со нашите сетила. Да заборавиме. Не. Морам да ја најдам. Морам да ја најдам. Инаку тагата ќе ми биде сопатник. Не ќе можам ни да јадам, ниту да пијам, ниту пак капка вода да ставам во уста. Шапур, се влюбив. Се влюбив на прв поглед. Не ќе можам да живеам без таква убавина, без таа насмевка, без тие очи. Морам да ја најдам. Да тргнеме. Ме чека долг и неизвесен пат. Морам да најдам. Израснавме како браќа. Не може ништо да не раздели. Кога тргнуваме? Сега. Сега, во овој миг. Туку татко ми ја остави сиромаштијата. Што да понесам, што да оставам? Срцево ми вели да го земам копачот. Само тој ми остана. Бараме игла во копа сено, пријателе. Решив и не отстапувам. Мораме од некаде да почнеме, од... Градот Беговат. Да, градот Беговат. Така е. Обкружен со високи планини. Имаме итри и брзи нозе. Да тргнеме. Есента не е најпогодно време за патување. Шапур, решив. Во ред, двајца сме. Барем да го знаевме незиното име. Првата тајна ќе ни открие втората. Да тргнеме. Ајде. Еј, селани! Што правите овде? Зошто ја раскопувате Карпава? Веќе 3 години како копаме. Правиме канал за наводнување. Ако доведеме вода во градот, ќе ни заживеат полињата и бавчите. Тие се исушени од жега и од врелиот ветер, Гармсфилд. Да, 3 години како овде пролеваме солзи и пот. Капнавме од претешка работа, ама Карпава е подсврста и од железо. А сите напори се залудни. Неа ништо не може да ја разбие. Дајте, селани, јас да се опробам силата. Или Копачов е од слаба изработка, или Карпава е премногу цврста. Селани, дајте ги сите копачи, сите лопати и сите мотики. Ќе распалиме ковачки огин и ќе го растопиме сето железо. Јас и Шапур ќе направиме... Јас и Фархат ќе направиме и ќе исковаме копач. Најголем копач што ни 100 луѓе не ќе можат да го помрднат од местото. Со таква алатка ќе раскопаме Карпава. Ајде сите вам. Сите. Дајте мотиките. Може? Може.
Вода! Вода! Самиот Господ ни ги донесе овие момчиња. Го ослободивме патот на водата. Богат роб ти дава полињата. Да. Колку вода. Ако не беше ова, немаше да завршиме работа. Што гледаш, чедо? Погледи, тетка Гулчехра. Двајца силни мажи ја уриваат планината. Дали е тоа возможно? Ке појдам таму да проверам. Јас дадов заклетва. Ке се омажам за оној што ќе ја сврти реката Сирдарија во гладната степа. Ке појдеме заедно, без придружба. Ке облечеме наметки да ни ги скријат лицата. Ајде, чедо. Истиот лик, истата убавина. Ова е голем настан за нас. Вечерва ќе приредам народна гозба, а вие ќе бидете почесни гости. Ширин, што ти е, чедо, како да си магецана? Потоа задусни се криеш, или како со во градите спиеш. Ах, љубов, ах, љубов. Ах, љубов, дали умееш високо да леташ, или како цвет во срцето цветаш? Ах, љубов, ах, љубов. Дали посака за тајни да знаеш, како светот бајка за луѓето траеш? Ах, љубов, ах, љубов. Што ти е, Фархаде, како да си маѓепсан? Шапур, Ширин е толку убава. Родена во Свила и Кадифе. Внука на султанката Гулчехра. Како може таа да засака човек како мене, прост каменорезец? Пратеник на царот Хосров.
Мојот господар Хосров, цар на сите цареви, стои со многобројна војска на границата од твојата држава. И ти порачувам. Ако не дојде кај мене принцезата Ширин, камен на камен нема да оставам од градот бегуват. А гордата Ширин и ти ќе појдете со јаже околу вратот по моите коњи. Зборувај! Ширин е уште млада. Таа е нежна и плашлива како дивокозата Джейран. Ширин сака стрели, лов и коњи, а на мажечка и не помислува. Со својот одговор, самата си објави војна! Шапур, не ми е местото тука. Не му прилега на еден маж да се крие од непријателските стрели. Да појдеме, пријателе. Земи го големиот копач. Зошто отстапува мојата одбрана војска? Славе Шаху, таму горе, на планината, страшен џин се игра со карпите како да се јаболка. Двајца џинови, господару, и ништо живо не може да им се приближи. Оди, испрати ми го лукавиот везир. Разбирам, господару. И кажи му да одбере добар совет. Ако сака да си ја сочува главата на рамениците. Ај! Разбирам, господару. Хајди! Голем Шаху, недостојно е за тебе со толку моćна војска да се бориш со некаков каменорезец. Да. Ако ти го победиш момчето што се вика Фархат, тогаш славата ќе биде на твојата глава. Но ако те победи тој, а тоа Аллах нема да го дозволи, срамот ќе падне врз твоите плеќи. И што ми советуваш? Ајде, зборувај, да не го повикнам джелатот. Не, господару, зашто ви е джелат? Онаму каде што не може да се победи со меч, се победува со ум? Јас знам дека вие ја сакате раката на младата убавица Ширин. А таа ја сака среќата на народот. Затоа ќе се омажи со оној што прв ќе прокопа канал низ планината и ќе донесе вода до големата степа, што е исушена од долгата суша. Да. Јас сум шах на голема земја. Да.
Јас не сум земјоделец. Излокан со глина. Да. Зар да земам копач, брака? Не, господару. Не. Треба да постапите лукаво и мудро. Не треба никому ништо да ветувате. Ветувањата се само празник за срцето. Затоа Нашиот шах сакаше само да испита храброста на твојот народ. Тој изразува голема восхит и почит кон него. И не сака со сила да ја добие раката на принцезата Ширин. Не. Девојко, најслатка меѓу сите принцези. Точно ли е твоето ветување дека ќе се омажиш за оној што ќе сврти реката Сирдарја? Да. Мојот господар ќе исполни твојата желба. Ноќеска, уште ноќеска Сирдарја ќе и разлее своите раскошни води по гладната степа. Жено, испрати гласници на секај да јават. Царот Хосров ќе го направи овој подвиг, а потоа ќе направи свадба. А невеста ќе му биде убавата принцеза Ширин. Твојот господар, заедно со придружбата ноќеска нека бидат наши гости. Судбина, чедо. Селани, јас сум силен, но не сум семоќен. Ми треба помош. Треба да се расече планината, за да се направи пат за реката Сирдарја. Така жедната степа ќе добие својата вода. А јас можеби ќе добијам својата Ширин. Ми треба помош. Исполнете желбата на твојата внука, прекрасната Ширин. Вода! Вода! Вода тече во степата! Вода! Вода тече! Животворна вода. Да ги напоиме полињата, а? Богат род ќе даде. Вода! Вода! Каде е Ширин?
мојата невеста? Вода. Вода. Ширин, чедо. Млада си. Смртта не те прима. Помири се со судбината и облечи невестински фустан. Хосров е грд и зол, но Бог одредил ти да му бидеш невеста. А убавиот Фархад, детко. Моето срце го сака само него. Не било пишано да ве огрее заедничка среќа. Ако скокнам долу, ке боли само миг. А ако се омажам за тој грд старец, ке боли цел живот. Помисли на народот, мила. На страшната одмазда што ќе го снајде беговат. Жртвувај се за него, чедо. Хајде, детко. Нека биде тоа што мора да биде. Фархад ке разбере и ке ми прости. На свадбата со Хосров не сакам свирки. Тажачка е тоа, не свадба. Хајде, чедо. Луѓе! Страшна вест. Хосров се оженил со убавата Ширин. Измамник. Најпрво ги натерал луѓето од беговат да видат нешто што не постоело. Слепци виделе вода во Жешката степа. Измамникот Хосров послал некоја рогозина низ степата. И таа на месечевата светлина се сјаела како водено огледало. И тие виделе вода во степата слепци. Утредента на дневна светлина ја открили измамата, ама веќе било доцна. Хосров побегнал со убавата Ширин в преградките. Побегнал? Зошто да пееш, Фархаде? Славиот веќе не пее за тебе. Зошто да гледаш, Фархаде? Очите на убавицата Ширин сега не те гледаат тебе. Зошто да дишеш, Фархаде? Трендафилите мирисат во туѓа градина. Во камен ќе се престорам, вечно да тагувам. Фархаде, денот без тебе е тажно одбројување на часовите. Ноќта без тебе е црна змија со отровен касај. Животот без тебе не е подарок од небото, туку казна од ѓаволот. Фархаде, во река ќе се престорам и до тебе ќе дотечам. Фархаде! Ширин! Фархаде! Ширин! Фархаде! Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилес ад. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилес ад. Сите можни чудеса во светот, на бајките живеат. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува.
Таму е толку волшебно, лета сонот на криле стат. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Во светот на бајките само чудесно тајно бегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот на бајките само чудесно тајно бегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле стат. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Во светот на бајките само чудесно тајно бегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот на бајките само чудесно тајно бегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот на бајките само чудесно тајно бегуваат.